Свети Климент Охридски, господине Недалковски, почитан декан, продекан и почитан новоизбран декан на факултетот, почитани помощници министри, ценети професори, директора на затвор, драги студенти. Дозволете на почетокот на ова веќе наше традиционално академско и предновогодишно кафе да го изразам исклучителното задоволство што повторно се наоѓам овде со вас и повторно сум овде во оваа најреномирана институција за високо образование, посебно од областта на безбедноста, кој што повеќе од 4 деценија негува и унапредува безбедносната наука како научно-истражувачка дејност и креирање на кадри чија професионалност и делување се вградува во темелите на безбедноста на македонското општество. Секогаш со задоволство доаѓам тука и меѓу вас студентите и заедно со ценетите професори да разговараме на теми кои што се поврзани со безбедноста, со криминалот, за постојаните реформи во полицијата, за развојот на кариерата на вас студентите, што е една од најважните теми за кои што мора да разговараме, и секако отворено да продискутираме за многу прашања кои што се актуелни во дадениот момент. Впрочем, со вакво одлично друштво и пред се со добро избрани теми, сигурен сум дека и денеска на ова академско кафе ќе поминеме навистина убаво време и незаборавни моменти. Ќе ми дозволите во најкратки црти да направам еден мал осврт на периодот кој што веќе е зад нас. Кога го превземам раководењето на Министерството за внатрешни работи и затекнавме полиција која што во тој момент прилично ја имаше изгубено довербата кај граѓаните, затоа што беше злоупотребувана за репресија, за масовно прислушување, наместо да биде гарант на безбедноста, на стабилноста и на развојот. А најважно е тоа што крена рака и на студентите, и тоа е нешто што е неопростиво. Ќе споменам само за нападот врз Универзитетската библиотека во Скопје. На луѓе кои што беа во тој момент невини и се прати една сериозна порака за рушење на човековите права. И тоа бараше од нас не како желба дали да има реформа, туку како обврска да направиме реформа во овој сегмент, и сватифме дека без вклучувањето на науката, научните норми, знаењето на безбедноста, сами не можеме да ги исполниме овие наши поставени цели, ниту можеме да имаме констатација на крајот дека ќе имаме успешна реформа. Затоа отворивме широка соработка со факултетот за безбедност, преку која ги користевме и академското и професионалното знаење, научните правила и норми, и во сите чекори кои ги преземавме во реформирањето на Министерството и полицијата во институции какви што се денес. Со гордост можам да кажам дека факултетот за безбедност како расадник на знаење, како академија и како практика е вграден во најголемиот број на успеси кои што ги постигнавме во изминатиот период. И тука навистина сакам да се заблагодарам пред се на професор Бачановиќ заради тоа што отворањето на таа соработка го направивме токму под негово водство. На тогашните продекани Мојсовска и Дујовски, и целиот овој период кога практично тие ја водат оваа институција.
Тимот кој се зафати со една важна задача, пред себе имаше три важни постулати за работа, а тоа е професионализација на институцијата, департизација на институцијата и декриминализација на институцијата. Според тежината, тоа беа најважните прашања за кои што немаше момент во овие изминати години, а да не бидеме во фокусот на динамични промени, се со цел да се врати довербата во институцијата. Горцум на реформите што ги направивме со формирањето на оперативно-техничката агенција, реформата на безбедносните служби, формирањето на агенцијата за национална безбедност, укинувањето на управата за безбедност и контраразузнавање, кои што претходно беше дел од Министерството за внатрешни работи. Со целиот мој тим во овој период, покрај што работевме на реформите, паралелно си поставивме за цел и финансиски да го консолидираме Министерството, за да можеме да ги промениме условите за работа, да реконструираме, да крадиме, да создаваме, да купуваме опрема и така натаму, да се доближиме практично до некои норми кои што се прифатливи и необходни во овој период. На професионален план целта ни беше да се зајакне капацитетот на Министерството, да имаме стручни обучени полициски службеници и да воведеме механизми на контрола и на тој начин да се зголеми интегритетот на полицијата. Посебно се радувам на тоа што направивме во делот на создавање на подобри услови за работа на полициските службеници. Преку набавка на нови униформи, на опрема, со реконструкција на објекти во кои работи полицијата, досега успеавме да реконструираме, да ревитализираме, рехабилитираме, како сакаме, 80 објекти на македонската полиција со сите енергетски стандарди и тие активности продолжуваат и сега. И во моментот со средства на капитални инвестиции на МВР се градат нова полициска станица во Општина Аеродром. Започнавме со реконструкција на управните служби во МТВ, во зградата на МТВ, кои практично го представуваат лицето на полицијата пред граѓаните. И со нетрпение го очекувам решението од Министерство за транспорт и врски за да можеме да започнеме со реконструкција и на целиот овој кампус после многу години од неговата градба. Ќе напоменам дека континуирано работиме и на зголемување на примења на полициските службеници за да создадеме задоволна и високо мотивирана полиција која што е подготвена да застане на првите линии на одржувањето на јавниот ред и мир и зголемувањето на безбедноста на граѓаните. За овие години ги зголемивме платите за 35% на вработените, прито исплативме 6 бонус плати и секако оваа година се исплати и регрес за годишниот одмор. Ова е важно многу за полициските службеници, заради тоа што на тој начин практично се зголемува мотивацијата и за оние кои што работат, меѓутоа мотивација и за оние кои што треба да бидат дел од безбедносниот систем. Со годините нижеме бројки на постојано намалување на криминалитетот и зголемувањето на ефикасноста на македонската полиција и направивме дигитална трансформација на голем дел од процесите за работа во Министерството за внатрешни работи. Паралелно со реформските процеси се одвиваше и процесот на трансформација од крајно затворена институција, која што беше 2015 година најзатворена или најнетранспарентна институција во државата, до институција чија транспарентност од година во година се зголемуваше, подеднакво и проактивната и реактивната транспарентност. Денес МВР е позиционирана во неколку топ институции по својата транспарентност, рангирано во најдобрата група со исполнетост од 80 до 100% и континуирано бележи нагорна линија на транспарентност. Сето ова придонесе нашата држава се најде и на светските
мапи на држави каде безбедноста е на високо ниво и е една од најбезбедните држави на Западен Балкан. Со факултетот за безбедност реализираме голем број на активности. Трибини, конференции, истражувачки студии, научни собири, заеднички превентивни активности и кампањи. После две децении го возобновивме меѓународното списание, научно списание безбедност, кое низ научно-истражувачката дејност има потенцијал да помага, да ги потикнува, реформира и професионалноста во Министерството. И тука се заблагодарувам на сите професори кои што дадоа свој придонес. Прво, идејата да го возобновиме ова списание да биде на маса за разговор, а понатаму да направиме се и да континуирано издаваме броеви на новото списание. Така да, практично успеавме да го задржиме континуитетот на списанието и да започнеме, што помага многу во работата. Голем број ваши дипломирани колеги својата професионална кариера започнаа да ја градат во Министерството и во полицијата, а со цел заштита на безбедноста на граѓаните и на општеството. Со факултетот имплементиравме програми со кои најдобрите студенти од вас сигурно ќе го започнат своето професионално патување во рамки на Министерството и други безбедностни институции во државата, градејќи го и унапредувајќи го безбедностниот систем. Така да, ова се некои работи кои што сакам да ги потенцирам сега, не само заради тоа да кажеме што сме направиле во изминатиот период, туку ова да ни биде мотив дека на вистина може да се направи ако имате цел, ако има визија за тоа што сакате да го направите, и од аспект на вас како студенти, таа ваша визија да ја остварите преку научни сознанија, искуства, сето она што ќе го стекнете на факултетот, на крајот да можете да го вградите во државата. И таа мотивираност не треба да ме напушта ниту еден ден од вашето патување кое што го имате овде во факултетот за безбедност. Не е лесно секогаш, има разочарување, има периоди во кои што сметате дека многу тешко ќе можете да започнете и да застанете на вистинскиот пат. И верувајте, тимот кој што го предводам, исто 2015 година кога седнавме, имавме и такви разочарувања и еве некакви видувања дека не е можно можеби да успееме во сето тоа што во тој период го имавме. Се сеќавам и на таа прва средба која што имавме со раководството на факултетот. Разговаравме за сосема технички прашања, ама кои многу ја обременуваа нашата соработка или ја прекинале во целост. И ако не ги решевме тие технички прашања, немаше да се продолжи понатаму. А денеска констатираме за многу работи како капацитет на државата, како капацитет на Министерството. Еве, последниве, да речем, година дена, за многу прашања кои што кажуваме дека никогаш како капацитет не ги имала државата, сега ги има. Никогаш не сме имале воздухопловна единица која е подготвена за гасење на пожари. 2021 тоа го восстановивме. Никогаш не сме имале медихоптер да можеме да пренесуваме пациенти и опрема. Од неодамна, за прв пат во државата, тоа го има. Никогаш не сме имале возила кои што се подготвени да се движат и со опрема да го следат сообраќајот и да обезбедуваат поголема безбедност. Вчера промовиравме две такви возила. И сега во моментот работиме на
надрада на целиот систем на безбеден град, кој што ќе продуцира и безбедност во сообраќајот. Тоа што во моментот се пушти информација во јавноста дека веќе функционира, не функционираат се уште, ама ќе функционираат за многу кратко време. И ова се само дел од работите кои што ги набројавме за прв пат во државата. И морам да напоменам тука е и раководител на одделот за форензички испитувања. За прв пат имаме капацитет кој што најверојатно утре ќе го завршиме со целиот прием, да имаме препознавање и по лице во криминалистичката база. До сега имавме само препознавање по фингерпринт. Е, тоа се капацитети кои што ќе овозможа државата да оди напред, ресурси кои што ќе помогнат во градењето на безбедноста. И аз затоа посакувам ова што го зборуваме денеска да ви биде мотив на сите вас низ учењето, а секако и понатаму да се среќаваме и да зборуваме за уште многу заеднички успеси. Благодарам.